17-годишната Кристина Димитриевска е ученичка во Тетовското економско училиште, но годинава зимска убавица. Кристина, како дојде до изборот и низ што сѐ требаше да се помине за да се стигне до оваа титула? Па, требаше, значи, пред сѐ да бидеш член во Црнокраг, а потоа да учествуваш, да се пријавиш на кастингот за зимска убавица. Од преку 300 пријавени, избрани беа само 30, од кои што бев и јас. Одевме со караван низ Македонија, зедов победи во четири града, во Тетово, во Кавадарци, во Кичево и во Маврово и се одржа финалето во Колосеум во петокот. Што е она што како можност создава една ваква титула? Каде натаму, каде се твоите желби, каде се можностите за напредување во овој дел од твоето живеење? Е, па, со оваа титула, значи, модното студио Црнокраг поседува лиценци за во други држави, за на интернационални избори и ќе се разгледа, значи, некоја од тие лиценци и ќе одам на лето во друга земја. Кој те поттикна да се вклучиш во ова натпреварување, самоиницијативно или имаше поддршка и од семејството? Е, па, пред сѐ во Црнокраг сум година и пол, голема благодарност до нив. Не ми е прв избор, ова ми е втор избор за зимска убавица и бев на Мис Македонија за 2012, зедов прва придружничка, исто и лани зедов прва придружничка за зимска убавица и сега зедов титулата, но пред сѐ најголема поддршка од моите дома. Каде е училиштето? Колку има време за училиште? Па, има време за сѐ да се стигне кога се сака. Што е тоа што е како хоби покрај модната писта, што те привлекува во слободното време? Па, сега за сега немам некое хоби, но пред да бидам во Црнокраг, 4 години тренирав карате.